патуваме по патишта, кои имаат душа и чувства, што ти ги полнат сите дамари. Па стануваш некаква форма од природата. Таквото патување е единствен предизвик да се дооди патот со поглед без здив. Потребно е само да посакаме убаво да го минеме овој ден, пешачејќи со одморени нозе по ненаситните очи, па ќе се наполни срцето, кое постојано и се чуди на големата тајна на животот, чии што случајни и среќни гости сме. Се упатуваме кон Беловиште. Никој од нас ни чул, ни знае каде се наоѓа. Прашуваме, кој пат води до него? Велат, само право, до срцето на Шара. И еве сме, 48 километри од Скопје, а 26 од Тетово. Населението не поправа, вели, Белоиште е местово. Во овој дождлив ноемвриски ден, местово изгледа питомо, но осамено. Погледот ми шета кон убавите куќи, но со капак и со катинар затворени, празни. Тие што ги граделе, ги втемелиле своите спомени од детството, венчавките, спомените, па сепак, само со копнежот заминале по светот. Беловиште има многу иселеници во Америка, Канада, Австралија, Аргентина, во Германија. И така редум, низ белиот свет. Нашите мајстори, пекари, сладкари, бизнисмени, изградиле гнездо на туѓа гранка и со телото се таму, а со душата овде. Душата тука им се гнезди. Одеднаш мир, чудно спокојство, необично исполнение на душата доаѓа од земјава на која стоиме. Понира и ти ги скротува сите клетки. Од однешните времења, тука поминувал еден пат, а на самиот пат имало извор. Значи, кога ја поминувале луѓето за да работат, бидејќи ова се работело нагоре, имало многу луѓе и се работело сите нивите биле во предлот на самата падина, на планината. Кога се поминувале луѓето покрај самиот извор, дека порано немало пари, значи, морал некој, кога ќе се напил од водата, да остави нешто. Дали е тоа копче, дали е тоа нешто конец од себе, значи било што као дар за самата вода. И сега, по тие преданија што се, кога поминувале двајца, едниот не верувал во тие преданија и така да си извршил мала нужда во самиот извор.
кога поминувале 5-10 метри од изворот, кога се оддалечиле, значи самиот тој во тој момент и ослепил. Со тоа што и самиот не можел, самиот се вратил назад да остави дар, но тоа више била завршена работа. Од тогаш, значи, овој извор по име Петошко водиче, значи, е лековито за очи. Значи, сите кои имаат проблеми со очи, по ова предание доаѓаат тука, се мијат, но затоа мора да остават дар. Дали е тоа голем дар или мал дар, мора да остават и може и да понесат од самата вода. Оваа вода, бидејќи содржи некои си минерали, као најверојатно што вршат и дезинфекција, значи таа е вода чиста и не се расипува преко целата година, може да обстојува во шишен, не се расипува. Трпичката е неодамна изградена, 97 година. Туе се наоѓаше извор Света Петка, кој се викал од памтивек, тоа не може да ни објасни никој. 97 година му се санило на еден сограѓанин наш овде, и ја направил црквичката. Од таа црква, све е ова направено, донирано за 13 години, колку постои таа црква, е постигнато ова што го гледате сега. Донирал паре, нешто од дел од Америка, ама дел посетителите што оставав за свеќе, за на иконе, тие паре се уложувал во изградбата на црквава, на ова се што гледате овде, све е направено од таа црква. На Петровден е осветена малата црквичка и затоа и Петровден го славим овде, црквата слави. Сендвичи даваат, пиење, се собира доста народ. Па, можда и до 1000 душе има становника што од целиот крај Тетовск. Па доаѓа, преко лето, пошто одмори користат, доаѓа доста.